Универзитетот Гоце Делчев, следејќи ги последните развои и намери за осовременување и комерцијализација на сопствените потенцијали во поглед на истражувачките можности на универзитетот од своите научни соработници, започна еден процес за изградба на Центар за пренос на знаење и технологија, кој што има единствена цел да го подобри перформансот на македонската економија, соработувајќи во доменот на имплементација на пронедостите кои што се публикуваат редовно во истражувачките активности на сопствените научници. Во рамките на тој процес, пред две недели, бевме во посета на Гданскиот политехнички универзитет, каде што видовме во дело како функционира една современа институција во поглед на комерцијализација на тие настани, понатаму нивната заштита, интелектуалната собственост и се разбира можноста да се влијае врз однесувањето на студентите кои што се во фокусот на целокупното внимание, бидејќи тие се еден дел кои што ќе треба да го преземат целокупниот процес на развој на општеството, се разбира во поглед на предприемаштво и комерцијализација на сите активности. Универзитетот во соработка со Центрите за развој на план на Источниот плански регион, на Вардарскиот плански регион, веќе е влезен во процес на изработка на физибилити студија за изградбање на таков капацитет во Штип и во Велес. И се надеваме дека гостувањето на господинот Малецки ќе придонесе значително да разјасниме дел од дилемите кои што ги имаме пред себе, односно во определувањето на приоритетите, што кон што треба да се посветиме најпрво, дали кон изградба на физички капацитети, дали кон поттикнување на развојот на човечките капацитети или целокупниот процес треба да има некој процентуален соодност за меѓусебен развој. Непобитен факт е дека климатските промени си го прават своето, сведоци сме дека екстремната сушни услови продолжуваат и понатаму. Најголемиот дел од земјоделските површини се неизорени, што оставува голем простор за предпоставка дека ќе дојде до проблеми во есенската сејба. Од друга страна, тоа ќе повлече проблеми во оптималните рокови за постигнување на фенофазниот развој на самите растенија, што накрај ќе придонесе кон намалување на приносите. Доколку ваквите сушни услови продолжат и понатаму, реално се предпоставува дека ќе мора да се предпристапи целокупна поправка на плановите за есенска сејдба и да се пристапи кон соодветно планирање на пролетната сејдба. Замена на оние култури кои што изискуваат или имат потреба од зимски период на фенофазен развој со такви култури кои што ќе бидат засејани напред. Да повторам, реално се предпостави дека есенската сејдба ќе мора да плановите за есенска сејдба ќе мора да претрпат значителни промени. Okay, we met with Vasco about 3 months, 4 months ago, and Vasco asked me to come here to talk about what we are doing at the Gdańsk University of Technology, how we commercialize research, how we were able to build the organization that is now capable of managing few projects with value amounting to over 20 million Polish zlotys. We started with 3 people working in commercialization department. Now we have 18 people working both in the commercialization department and in the special purpose company that is also responsible for commercialization of research at the university. You can invent something, then you can publish and you can implement that in business. And what is important to the economy, to the GDP, is that you cooperate with business as the university. So that is exactly our task, to make more and more technologies that are invented at the university implemented in businesses, in small and large businesses in Poland and all around the Europe. I think that you are also planning to lay a little bit more pressure on implementation of the results of the technologies you are inventing here at the university. So we start a discussion about if it is possible to copy some expertise and some experiences from Poland and implement them here at the university in Macedonia.